Можете ли накратко да ја представите програмата на вашата партија? Тоа би било тешко во ограничен рок временски да се направи, но да кажам дека приоритетите се на системското функционирање, на создавањето одржлива, така да кажеме предвидлива власт, на акаунтабилити што се однесува на извршната власт, враќање на вистинската парламентарна демократија и на политичкиот процес во собранието и секако демократизација на политичките партии, бидејќи јасно не дека оваа криза нема да заврши со овие избори, туку политичкиот процес ќе трае. Да не заборавам, секако основните прашања на економското функционирање, на консолидацијата на економскиот систем се во едно од основните цели на либералната партија. И тоа е исто така процес што ќе трае во подолг временски рок. Дали како ќе ги третирате темите од областта на меѓуетничките односи кои очигледно се водечка тема во безмалку сите изборни процеси? Тоа се теми кои што се неизбежни, потребни и за демократија во развој, како што сме ние, секако дека се битни да бидат постојано третирани и постојано напредувани. За нас е лесно што како политичка партија уште на конгресот на 26 април 2015 година ги донесовме основите на изборната програма на либералната партија. И знаете дека нашите три приоритети ги дефиниравме како три И: инвестиции, интеракции и интеграции. Делот на интеракции, односно делот на меѓуетничките односи е опфатен во нашата програма за политичкиот систем. При тоа, основниот концепт е градењето на политичката нација, односно граѓаните на Република Македонија од сите етнички припадности имаат еднакви права и еднакви можности, но и еднакви обврски секако со припадноста, со државјанството што имаат на Република Македонија. При тоа, свесни сме за потребите да се унапредуваат и меѓуетнички односи, свесни сме дека треба да се интервенира во многу законски, во многу текстови кои што се ги уредуваат овие прашања. И од тие причини, граѓанскиот концепт, заедно со секуларноста во државата, се темелите на кои што сакаме да изградиме интегративно општество и општество кое што нема да биде исклучиво за ниту еден свој припадник. Било по етничка, било по родова, било по сексуална, по која сакате определ. Во неколку наврати најавите дека Либералната партија на Македонија на овие избори ќе оди самостојна. Кои се вашите очекувања од овие избори? Какви и кои нерегуларности можеме да очекуваме во изборниот процес? Во услови на ваков политички клиентелизам кој е воспостаен во Република Македонија, сметам дека не се постигнати условите за вистински, фер, демократски и кредибилни услови избори. Но, ето, Пржинската четворка се одлучи така како што сакаше, за да го конзервира својот партиски поредок. И токму затоа една од нашите цели е промената на партискиот поредок. Односно, поредокот кој што всушност ја создаде кризата, кој што всушност ги обезличи институциите и ја спречи нивната функционалност. И во таа насока немам високи очекувања, значи, за стандардите кои што ќе бидат исполнети. Напротив, мислам дека ние на крајот сите ќе кажеме дека тоа биле ете така едни фер демократски избори, но на некој минимум. Нема минимум и максимум услови. Услови има или услови нема. Но политичка партија постои за да оди во политички надпревар и за да ги извлече гласачите да застанат за една политичка програма и за една идеја. Во таа смисла, оно што го најавивме за околу самостојниот настап, тоа исто така најавено на тој конгрес на партијата и ние си продолживме со своите подготовки без оглед на сите осцилации. Напоменувам дека при тоа се уште нема воопшто ниту разговори со било која друга структура во дел на така наречено окрупнување, иако гледам сега некои иницијативи од различни страни. Тие иницијативи очигледно во овој момент се само, така да кажеме, вокални, а некој суштински процес не забележуваме дека има тука. Нашата понуда беше да создадеме три фронта во опозицијата, односно да создадеме три блока кои што ќе се спротистават на овој ров кој што го создаде ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ. Конкретно во делот, значи, на пристапот, сметавме дека и се уште сметаме дека е необходно постојната коалиција или оние што се сега формирани да функционираат и секој да ги адресира своите гласачи. Исто така, овој граѓански центар, овие граѓани кои што се отприлика според различни сондажи меѓу 200.000 и 300.000 бараат нешто поинакво, а тие мораме да ги извлечеме на избори, но да знаат зошто, не да ги извлекуваме со сила, туку да излезат заради своја определба и заради тоа што сакаат да го променат партискиот поредок на Пржинската четворка. Дали тоа подразбира дека
вие од ваша страна ќе се опитате тоа да го направите, меѓутоа дека останатите политички партии, да речеме, вклучувајќи и ова која што е на власт, може да прибегне кон злоупотреба на гласачите. Злоупотреба на гласачите од страна дело. Злоупотреба на гласачите од страна на либералната партија во 25 години не се сеќавам дека се случило. А за сите злоупотреби кои што се случија во изминатите 10 па сигурно и повеќе години и тоа како имаме слушано. Но ова што е во моментот не дава можност да видиме дека партијата е одвоена од државата, дека нема да бидат применувани истите методи, на крајот на криштата и странските посматрачи на кои што многу се полага надеж, ќе потсетам дека тие се сепак луѓе кои што одат, го следат процесот во бирачко место, на потоа се заминуваат. Бројењето на гласовите на крај секогаш било проблем во Македонија. Ќе видиме на колку места ќе снема струја, на колку места избирачките изборните кутии ќе се вратат по пребројувањето, а на колку и колку записници од избирачки одбори се нема да има. Јас знам едно 16-ти на кои од 2011 се уште се бараат. Кои се пораките на вашата партија за граѓанското општество? Како ја гледате улогата на граѓанското општество во изборниот процес? Одлично прашање. Ви благодарам за можноста прво да истакнам дека нас ни е доведено во прашање безбедноста на демократијата. Значи не зборам само за безбедноста на државата од надворешни фактори. Нашата демократија во Македонија е безбедносно загрозена. Улогата на граѓанското општество и до сега сме коментирале, некои имаат впечаток дека е вака или така партиски врзано. Не е исклучувам таа можност. Но на крајот на крајштата граѓаните се имаат право да се определат политички. Начинот дали е тоа направено добро или лошо, оставам на крајот гласачите да го утврдат. Но граѓанското општество во Македонија даде еден импулс кој што политичките партии не можеа да го дадат. Отворија прашања за кои што партиите се плашеа да ги отворат. Во таа смисла, ќе молам граѓаните и граѓанското општество да бидат граѓани и граѓанско општество. Секој ќе си гласа по собствено убедување, но високи се очекувањата. И тие ќе може да препознаат партнери. Политичките партии може да бидат партнери во рамките на еден политички и институционален процес. Секој ќе го донесе вистинскиот избор. А јас верувам во граѓанското општество во Македонија. Колку и на кој начин медиумите, од друга страна, ќе придонесат или ќе наштетат во спроведување на изборниот процес? Медиумите и во овој изборен процес ќе бидат, како и до сега, ќе бидат жестоко ограничени од сите законски и фактички ограничувања што им биле наметнати согласно сегашната економска и политичка состојба. Прва работа. Второ, со овие адхок тела, како што тргна работата, ќе се сведеме на мерење минутажа. А тоа значи дека реално медиумите нема да бидат во вистинска позиција да ги остварат своите цели и причините за постоење. Но, повторно ќе кажам, политиката не е лесна работа и тоа сум го кажал многу пати, предизвиците се големи. Се надевам дека медиумите ќе можат да исчекорат напред и вистински да ги представуваат оние кои што ќе излезат во изборна трка. Секако, тука знам дека станува збор за ограничени ресурси, за ограничено време, кратка кампања, но сметам дека медиумите ја пропуштивме можноста да ги доведеме во функционална состојба, да ја вршат својата вистинска обштествена функција со процесот кој што беше започнат во Пржино и никако не заврши. Како ја гледате улогата на Државната изборна комисија и дали смитате дека оваа институција ќе одговори на очекувањата и на законските обврски и областување во спроведувањето на изборниот процес, особено ако се има во предвид дека во ДИК има представници само на големите политички партии? И дали сметате дека експертите во составот на ДИК ќе балансираат моќта на партиите во оваа институција? Немам никакви големи очекувања од Државната изборна комисија. Таа е изборна комисија на четирите партии. Експертите се тука и немоќни, а не верувам дека веќе имаат и простор да се движат во рамки на своите експертски знаења. Тука целиот овој процес треба само да заврши. Како што беше направено Пржино, така и ќе заврши. Од тие причини не очекувам дека можеме да се потпреме многу на капацитетите на Државната изборна комисија и тоа во старт го кажуваме. На крајот на криштата да ве потсетам, избирачкиот список го затворија 4 партии. Избирачкиот извештај беше доставен до 4 партии. И па ете им ги на 4-те партии, ете ми е Државната изборна комисија, нека се радуваат на својот формален успех. И накратко, нека јасно и конкретно, дали изборите во декември ќе решат некои проблеми во Македонија или само ќе ги прошират? Тоа ќе биде фаза во решавањето на проблемите. Проблемите се многу повеќе, сега ќе излезат и вистинските проблеми на површина, веднаш после изборите. Значи, ние влегуваме во нова фаза на кризата од 12 декември.
Затоа е битно при изборот на представниците во собранието, значи при изборот на претениците да се води сметка кој треба да биде внатре и граѓаните тука да одлучуваат по собствена совест. Многу предизвици, суштинските предизвици ќе започнат не на 11-ти, туку на 12-ти декември. Тие се веќе започнати, забележувате дека и во јавноста постои една голема трезвеност, препознаеност на проблемите. Сега кај луѓето се уште, значи само онај дел дали да превагне инерцијата и да се определуваат само за големите блокови. Ако биде тоа така, проблемите ќе продолжат, ќе се мултиплицираат, бидејќи тие што ги создале проблемите нема да може да ги решат сами.